А, иначе, изпровоциран от южният сосед. Влага се. Да кажам я нещо. А, Бендов постоеше като инфекция. Сега не ме гледаш? Ко инфекция. И а, свиря Божо, Миша пееше порано и Стефан Бабубен и Коц. Тука живе он Карши, Коц на бас. И сега Коц си отиде ради причини некои, шо не се ни битни, оно се запосли човек, шо ти я знам. И додав я у бенд. Не е битно, мислам, јас додав у бенд, као нов басиста, нешто, ваму таму, не ме биваше, ама не е битно. Ај, вика, добар дечко и нека свири. И... За името беше збор. Е, да, ово иде све, името, да. И требаше да свириме... И требаше да идеме на рок-фест, јас само месец дена свира, знаеш. Каков рок-фест бе, викам, чек е мот. И... Ја... Правиме муабет, викам, инфекција не бива. Тоа се вика инфекција. Инфекција не бива, правиме муабет сите. Ма да ја чутев тогаш. Чути и викам, месец дена свириш, чути си. Доаѓа Мишко и вика, шо викате вие да се викаме ние Noname Nation? Може, може. И донесе едно знакче. Кај е, целето само, е. Донесе едно знакче и вика, знакот че ни биде ваков. Имаше само две вакви. Не разбираш? Само две вакви имаше. И седиме и целе. Другарче на наше вика, зашо вика да не бидат, вика, три вакви, види ова кон е, вика, 3N. Е, супер, знаеш, 3N, и у ствари, еве, тоа ти е, но, не меша ни така на тоа. Noname Nation, сега ќе зборуваме малку за свирките и за нивната активност после издавањето на албумот, тоа е вообичаено кај секој бенд, нели? Ај баш. Свирки? Свирки, Rockfest 96-та, и од тогаш више горе-доле се знае шо е како е. А, мада материалот е направен баш после тој Rockfest 96-та, нешто има таму снимено пред тоа, али тоа е онака интернет. Еден, една снимка во живо, нели, последната од албумот. Е, да, тоа, е, тоа беше едни од напорите за рок-н-ролот у Македонија, тоа беше Тоше Филипевски Фетус фестивалот, пошто многу маце знаат што е Фетус, пошто пише таму живо во Фетус. Фетус фестивалот, тој траеше на 6 месеци, свира скоро сите такви бендови, така, е. А друго, знаеш, рок-фест се појавуваше еднаш и толку. После евентуално како гости се појавивме. Иначе немаме намера да не свириме више од аспект онака како сега сте вие бенд, имате албум и свирите два пати годишно и не знам што. Така да фестивалите нема да изостанат и понатака. Дали ако не викнат, мислам. Боже, што станува со ние клубски свирки, нели што треба да ги практикуваат? Да, ок, да. Уреду е, тоа све ќе постои дали. И дали би било и ќе постои онака. Мора да се свири. Сме свирале добар дел из Македонија онака. Битола имаше No Drugs фестивал, имаше Прилеп, имаше промоција на град, списанијето, имаше Куманово, Штип, Делчево, Делчево беше супер свирка. А сега зборуваме за промоција на новиот албум, нели? Промоција на новиот албум ќе биде најверојатно декември. Морам да кажам најверојатно. Ќе гледаме оваа година да го да остави ја печам лијата. Како настана текстуве, кажи ми, пошто интересно е, до сега не сум видел, барем во Македонија, на панк албум да има текстуви на буклето, тоа е интересно. Па, онака мислам, баш дека немаше текстови, и онака ние си купуваме касети, нели, српски, хрватски бендови, се слушаме све, и онако ќе отвориш баш и убаво, хладно пиво, например, јас се за исто така, отварам текстови, и супер онака, они брзо свират, ние брзо свириме, брзо пееме. И затоа, многу убаво, мислам и решивме текстови обавезно. Кој е текстописец? Види, текстописецот е Мишко, стариот вокал. Он има, па, да речеме, на 80%. Сега да не кажуваме кој како песни.
едно 80% има текстови се негови, може и више. Имаме ние тука некои наши, вамо тамо, заедно што сме правили и некои нови. Али главно Мишко ги пишуваше, стариот вокал. Тоа за текстовите, не знам што. Добро, панк сцената активна е се уште на бивши југословенски простори, нели? Може би ќе свирите на некој фестивал во Хрватска, бидејќи таму е најактивно. Доколку го испратите материјалот, нели? Обично така одат работите. Абе, сигурно дека ќе го испратиме материјалот, ама... Абе, ние би свирели сегде, човече. Јас са тука да се свири овде на тараса, ја би свирел и на тараса, ме разбираш? Супер, онака, само се свири, тоа е нешто... Онака, супер.